Полицијата во Минхен објави прекина во наредната состојба во градот по пукањето во трговскиот центар Олимпија во дистриктот Мосах во близина на Олимпискиот парк. Според информации од полицијата, првично било трагано по тројца напаѓачи, но по прегледување на надзорните видео снимки и изјавите на сведоците, заклучиле дека станува збор за само еден. Неговото тело било пронајдено во една споредна уличка во близина на трговскиот центар, откако тој се самоубил. Засега не се објавува неговиот точен идентитет, освен тоа дека станува збор за 18-годишник кој имал германско и иранско државјанство и живеел во Минхен најмалку 2 години. Портпаролката на Минхенската полиција Елизабет Мацингер соопшти дека иако ги немаат сите детални податоци за случувањето, градот се враќа во нормала. The situation was very unclear for... Ситуацијата долго време беше многу нејасна, но од она што досега го знаеме, станува збор за едно лице кое убило најмалку 9 луѓе. Се чини дека на крајот од нападот тој извршил самоубиство. Исто така, најмалку 10 мина се ранети и пренесени во болница. Ќе повторам дека од информациите што ги имаме имало само еден нападач. Предходно имаше изјави дека има меѓу 1 и 3 луѓе што пукале, па затоа моравме да го затвориме јавниот превоз за да ја обезбедиме безбедноста на граѓаните на Минхен и да спречиме евентуално бегство на некој од нападачите. Луѓето што се наоѓаа во трговскиот центар за време на немилите случувања се пренесени на безбедно, а на место на пукањето се спроведува детална истрага. Од полицијата не соопштија повеќе детали за евентуалните мотиви за нападот и дали станува збор за организиран терористички чин или поединечен изолиран случај. Во меѓувреме, тешко вооружени единици на специјалната полиција направија претрез во еден стан во Минхен, само неколку часа по пукањето во трговскиот центар. Полицијата затвори областа околу зградата и вршеше детална истрага со опрема за ноќно наблюдување и со полициски кучиња, но од полициски извори не потврдија дали таа рација е поврзана со нападот.